Овчеполските земјоделци со ултиматум. Од Министерството за земјоделство бараат најдоцна до утре до 14 часот да им објаснат зошто не им се продолжени договорите за закуп на земјоделско земјиште. Во спротивно со трактори ќе го блокираат Свети Николе. Во моментот за 88 земјоделци постои опасност да ги изгубат државните ниви, што ги работат со години и покрај тоа, како што велат, дека уште лани на време ги доставиле потребните документи. Во колку нема слух, во колку не дојдат, во колку да ни објаснат што се дешава и како ќе се дешава понатаму, ние не техничка влада. Кој сака нека е тракторите, све што располагаме со машинерија, не гледаме дали ќе биде автопат, дали ќе биде центар, дали ќе биде улаз или излаз на градот. Ние автоматски блокираме и не ги тргаме тракторите, све дока не дојде да ни објаснат и да ни кажат дека што ќе биде со таа земја. Бидејќи договорите за закуп не им се продолжени, земјоделците стравуваат дека ќе ги изгубат и субвенциите. Бараат со анекс договори земјата на плодоуживање да ја добијат на 15 години, со што ќе ги избегнат и трошоците за катастер и елаборати кои се движат од 30 до 40 илјади денари. Да ги потсетиме горе во земјоделие, да под хитно ни ги продолжат договорите. Пошто ние од таа земја негде 88 сме поднеле и ние исклучително живееме од таа земја. Според овчеполски фармер станува збор за околу 1500 до 2000 хектари ниви и дел од нив веќе се посејани.